Почитувани, добар ден уште еднаш од мене во отвореното студио во програмата Радио што се гледа. Со мене тука уште еден гостин, а тоа е Горан Цветковски, директор на Завод и музеј Прилеп. Честитки за успешно започнатите активности во рамки на Европските денови на заштита на културно Европски денови на културно наследство. Вчера бевме присутни во Завод и музеј Прилеп и навистина беше задоволство да се гледа на каков начин се доближуваат уметниците со музејот Прилеп и како е таа синергија која што ја има и се чувствува кога уметниците ќе влезат во музејот. Честитки исто така за набиените активности и настани кои што ги имате во текот на овие денови, а чинам дека паралелно со тие 4 проекти има и 2 кои што течат веќе, така речи, цела година. Но за тоа ќе зборуваме денеска. Добре ни дојдовте во студиото. Најдов, благодарам на поканата. Вие доаѓате инаку од Трескавец, но тоа ќе зборниме како второ прашање. Најпрво кажете ни што може да се посети и на каков начин ќе бидат представени овие Европски денови на културното наследство во Прилеп и секако низ цела Македонија. Па пред се ви благодарам на прекрасната најава. Во секој случај, како Завод и музеј се трудиме да бидеме достапни за сите и колку повеќе можеме да ги доближиме нашите поставки до нашите сограѓани и младина и деца во секој случај. Меѓутоа, овие денови го проследуваме настанот на европското културно наследство, затоа што европските денови се општа манифестација која во овој период, во текот на септември, се одбележува во многу европски земји. Има регистрирани негде околу 770.000 настани во Европа и во негде околу 50 држави низ континентов. Како Завод и музеј зедовме учество по покана на Републичкиот завод и музеј на Македонија во Скопје, седовме учество во овие европски денови. И мислам дека со задоволство и тие и ние ја префативме поканата и можам да кажам дека сите мои колеги во Завод и музеј Прилеп се вложија максимално за еден краток период да влеземе во настани кои ќе ги задоволат прво интересите на граѓаните, после и ние како колеги, како стручни лица да се внесеме во сите настани во деновите на европското културно наследство. Малце ќе бидам подолг, пошто морам да ги напоменам сите настани, ја не се малце, и сакам да дам значење на сите наши активности, на сите колеги во нашиот музеј кои се вложија да учествуваме во овие настани и да бидеме препознатливи, па по мене пред се во отвореноста на нашите поставки и после по репрезентативните изложби кои ги имаме во музеите, во нашиот музеј. За почеток, оваа таковна манифестација во Завод по покана од Републичкиот завод, музејот, морам да го искажам задоволството од вистината на кооперативната страната на сите колеги од јавната научна установа Завод и музеј Прилеп, кои како стручни, така и административен персонал, така и помошно-технички персонал се вложивме максимално, безрезервно се вложија во овие моменти и сформиравме за кратко време тимови со кои ги промовиравме и ќе ги промовираме тековните активности. Оваа манифестација по проекти, популарно кажано со европски знаменца, со европски фигури, од кај нас бара посебно вложување, односно всушност хармонизација на нашиот начин на работа со повисоки стандарди. Значи, рековме европските денови на културата барат и европски стандарди на комуникација, европски стандарди на однесување. И најмногу до израз доаѓа високата професионалност на искусните колеги кои во своето работење го кроницале со врвни резултати во сите своји области. За почеток, еве бевте убаво го најавивте, бевте сведоци на една манифестација која колешката Маја Ралева Младиновска се вложи максимално со незина идеја уметниците во музеите и музеите во уметниците, со уметниците. Во учествуваат 20 прилепски ликовни творци. Неблагодарно е сега да издвојуваме кој учествувал во тоа, меѓутоа сите максимално се вложија во овој начин на комуникација, начин на работа и мислам дека го постигнавме ефектот со кој би го доближале уметничкото
со културното. Лапидариумот во музејот беше соодветен простор на отворено, кој би го презентирале сето ова што се презентираше во текот на вчерашниот ден. И беше многу интересно заради тоа што навистина се чувствуваше таа енергија која што уметниците дополнително ја ставаат на сите оние поставки, односно мислам во лапидариумот што ги има како дел од споменичните обележја, затоа што јас за прв пат тоа го гледам. И на уметниците се читаше задоволството бидејќи се тука, а се тие дополнително инспирирани за она што го творат. Јас се потрудив со председателот на ликовните уметници на Прилеп да стапиме во контакт на вакво ниво да разговараме и мислам дека ќе дојдеме до еден заеднички јазик и еден заеднички договор во иднина да биде и традиционален начин на презентација на сите дела на нашите ликовни уметници. Сепак општина Прилеп е позната по голем број на ликовни уметници, некогаш, сега и се надевам дека и во иднина. Денеска, точно во 12 часот имаме презентација на колегата археолог Душко Темелковски, кустос советник во нашиот музеј, конзерватор, кој ќе направи една ретроспектива кроз слики и разговор на сите досегашни археолошки истражувања во античкиот град Стибера, локалитет, и презентираните резултати кои тој кон овој значаен културен центар би биле од ефект да кажеме што досега е пронајдено во тој локалитет. Не само од наш аспект стручен, него и од поширокиот аудиториум. Прилепската Стибера е наречена македонска Помпеја. Сепак тука докажуваме дека имало живот, имало комуникација, имало развиен и духовен и традиционален живот. Формиран овој град е од страна на македонските кралеви уште од 3 век пред нашата ера и постоел се до крајот на 4 век пред нашата ера. И одделумно е уништен од варварските напади во тоа време. Меѓутоа, досега се откриени многу настани, гимназиумот пред се, плоштадот со чешма, храмовите посветени на императорот и на Божицата Тихе, за која сега имаме одличен проект за конзервација на сите овие наоди. Откриена и административната зграда на гората и работилница за изработка на глинени фигури. Овие градби се конзервирани или се во тек на заштитно-конзерваторски активности, со што добиваат репрезентативен изглед во однос на нивната културно-туристичка атракција. И се надеваме дека еден ден во блиска иднина Стибера ќе дојде една туристичка атракција, нешто слично на битолска Хераклеја, и тука сме близко и очекувам дека еден ден тоа ќе се случи. Тоа е следното ниво. Тоа е следното. Во рамките на манифестацијава исто така, Европски денови на културното наследство, имаме во Скопје веќе ние презентирано во Музејот на македонска борба за самостојност и независност, поставена на изложбата Ченто низ биографијата, низ фотографии и неговата биографија. Тоа е повеќе годишен труд на колегата Любин Чубелчевски, кој прерасна во една патувачка изложба и посебно чест и задоволство ние што во овој период во Европски денови на културата присуствува. Таа изложба моментално е во Скопје, поставена во тој музеј, и имаме сознание дека е една од порепрезентативните поставки таму и има посетеност моментално. И се надеваме дека оваа патувачка изложба ќе го помени целото наше подрачје, цела Македонија, затоа што има заинтересираност, има културни работници кои ги чекуваат сите овие историчари, кои ги чекуваат сите овие настани. Дали оваа изложба може да пример да влезе во училиштата? Дали може да се представи и на таков начин? Или само во музеите и одредени места? Во училиштата мислам дека понекогаш потешко би одело, меѓутоа ние сакаме да ја промовираме на територијата на цела држава, а потоа кога ќе се вратиме во центаров, да ја промовираме како една поставка која би ги покажала сите наши културни знаменитости и сите наши револуционери. Прилеп е познат по голем број на револуционери.
Кога сме веќе кај европските денови на културното наследство, да споменам дека ги искористуваме мојкноста на дигиталната комуникација, компјутерите и се, ги објавуваме сите настани кои се случуваат. Моментално имаме со крајни напори успеавме, пошто техниката ни е малце застарена, меѓутоа сепак успеавме со колегата Александар Цветковски, кустос советник, да го препознатлив по музеот за Тутун. Успеавме да донесиме на Facebook страната Етнокинезата, која ги промовиравме вредностите на недопирливото културно наследство. Тоа што значи? Значи, движењето на телото, кинезата, мимиките, гестикулацијата, традицијските вредности, начинот на воспитување, односите меѓу членовите на семејството, меѓу половите, различните старосни групи, верувајте, верувањата и празноверието, така да треба, вака треба, не треба вака, значи тие се народски работи, мислења како и ритуали, се загрозен вид на нашето културно наследство кое домашно го промовираме, која попушта пред ова секојдневие и современост на нашиот говор, па при тоа со тој дел од нашата традиција не можеме да ги заштитиме во стандардните и да го заштитиме овој начин на комуникација во стандардните музички поставки, па јаве се трудиме преку ваков вид на начин на презентација. За нас музејските работници значи дека е како музика, од една песна се слуша, друг се слуша, после заборав, ако не е во музеј, се потсетува никако е затоа. И точно тоа ни беше целта со оваа дигитална презентација на колегата, да презентираме ваков вид на културно наследство, затоа што имавме проект учениците и училиштата во музеите и музеите кај учениците во училиштата, и тој проект прекрасно помина пред извесен период, така да со ова сакам да кажам дека како завод и музеј активно се вклучени и се вклучуваме и ќе се вклучуваме во иднина во сите активности кои значат заштита на нашето културно наследство, било да е движно, било да е недвижно културно наследство, било да е мислено или умствено наследство. Се е тоа природен тек на настаните. Уште еден настан сакам да го примавирам, пошто сум моментално и близко тука. Се случува понеделник, на 26-ти, во 12 часот. Имаме еден интересен објект за Прилепчани, нашиот учестак познат. И тој е проект во овие денови на европското културно наследство. Тоа е еден од нашите најпосетувани објекти во градот. И мислам дека сите наши граѓани и ученици ќе се најдат во тој проект, меѓутоа сега, пошто проектов е малце од интерактивен карактер, мислам дека колешката се потруди да биде со под време, известен период едни, известен период друга група на луѓе и на деца пред се работи за еден интерактивен настан преку кој се промовира нов метод на приближување на историјата, на литературата пред се до школската младина. Нема да откривам поединости. Но само ќе ги поканам сите ваши и наши слушатели, да земат активно учество во овој настан кој поттикнува еден голем интерес. Посетителите кои заедно со колешката магистер Паре Залеска ќе се запознаат со нашата дејност, значи, сега малце и персонификација, обувајќи ги нашите чевли, ќе се просветат низ тајните на нашата професија. Низ наративите на колешката ќе се стават во туѓа кожа и сами ќе се анализираме. И ќе се анализираат меѓу себе, критични ќе размислуваат и извлечат своји заклучоци за настаните или личностите од нашето поблиско или подалечно минато. Ќе кажат се што се случува во участакот, ќе остани и во наше внимание се до крај на октомври. Значи, покрај овој настан што се случува понеделник, вниманието на участокот ќе биде задржано се до почетокот на оние наши празнувања во чест на 11 октомври. И мислам дека сите наши граѓани ќе бидат задоволни. Спремаме и една нова поставка моментално, и тоа не го откривам што како, тоа ќе биде за денот на нашето остание. Така да
Со ова сакам повторно да докажам дека не само деновите на европското културно наследство, него и нашите тековни активности се насочени кон промоција на сите наши настани кои ги имаме во текот на годината, со кои располагаме. Музејските поставки се еден посебен вид на традиција низ која нашите граѓани, нашата младина можат да се запознаат со културното наследство. Ја спомнав, имаме репрезентативната археолошка изложба, ја имаме репрезентативната галерија на икони, која колешката комплетно е вложена во тој проект и имаме неколку нови икони кои се сакаме да ги промовираме со овој начин сега на презентација на нашите активности. Мислам дека ќе допреме до граѓаните и ги побудиме интерес да ги посетат нашите изложби. Прилично сум долг, меѓутоа многу имам за зборување, морам да ги напоменам. Сведоци сме на бројни настани, бројни случувања и во спомет домот во Небрегово, на Блаже Конески. Значи имаме безброј настани и се надевам дека во заклучоците и декларацијата за спомен домот Небрегово влезени се тие научни, школски, средношколски посети со кои би го привлекле вниманието на сите почитувачи, прво почитувачи на делото на Блаже Конески, а пред се сите литературци и сите почитувачи на нашиот македонски литературен јазик. Сепак Блаже Конески е кодификаторот на нашиот македонски јазик. Многу активности таму се реализира во време на летниот период. Се надевам дека и тековната година која е пред нас ќе донеси многу активности во кои ќе се гордееме сите заедно. На крајот имам уште две нови изложби. Пред се денеска и колегите ми спомнаа, јас во текот на активностите не можев да обрнам поголемо внимание, меѓутоа изразувам и сега горно задоволство што деновите на културно се совпаѓаат со годишнината од мојата и наша етнолошка поставка поставена во музеот, имено на истиот ден ланска година ги отворив на музеј, вратите на овој музеј. Тука морам да изразам преголема благодарност на мојот прв учител со етнолошки жаргон, кажа на мојот мајстор, кој како што го печев занаетот, слава му на Чичко Петрич Горски. Да. Тој ни ги раскажа сите овие приказни што се поврзани со секој изложен предмет во етнолошката изложба. Мислам дека имавте чест да имате таа изложба. Толку за тоа не можам. Јасно ми е, бидејќи морам уште една изложба, после да разговараме, морам изложбава да ја понадам нова, не е во сега во Македонија немаме таков вид на изложба. Колешката Лилјана Неделковска се внесе со сиот свој ентузијазам и жар. Имаме поставеност плебските музички творци. Значи изложбата носи наслов на музичко роднокрајно творештво. Поставката единствена во Македонија од ваков вид. Знаете дека Прилеп е неисцрпен извор на музички творци. Поставката е еден прекрасен вид и прекрасен спомен на нашите музички дејци. Ги спомнувам одма Блага Петреска, Пеце Атанасовски, Нина Спирова, Илија Јанчулевски, Гога Зафировски, Културно-уметничкото друштво Мирчарцев, кој пред некој ден славеше 75 години. Ги имаме сите ливни плакети, униформи, инструменти, фотографии од настани. Значи, нешто што кој можеме ние како завод и музеј да се гордееме во овој момент. Она што би сакала да ве запрашам е следно. Европските денови на културно наследство, покрај она што имаат за цел да презентираат со што се располага како поставки од страна на музеите низ земјава и во Европа, имаат за цел и да ги подотворат вратите или да ширум да ги отворат за јавноста, а особено вие имате нагласено и за училишната младина. Колку со ова музеите ќе се доближат до младите и до сите граѓани кои што сакаат да ги посетат
Музеите во Прилеп кои што многу малку досега биле посетени, јас лично ќе кажам, никогаш не сум влегла во музејската поставка да ја видам на икони. Значи има такви, се уште има луѓе кои што би сакале, дали ова ќе биде чекор напред, Европските денови на културно наследство, за да можат вратите да бидат подотворени за сите оние кои што сакаат да се запознаат со тие поставки. Од досегашниот тек на Европските денови на културното наследство согледуваме дека посетителите и тоа како ја чувствуваат потребата за да дојдат во музеите да ги посетат. Со овој прекин што ни се случи во последните 2 години заради пандемијата, мислам дека остави последици. Сега ние како завод и музеј и стручниот тим во нашиот завод, како основна цел ние да ги, не само како денови на европско културно наследство, него како денови на општо отворање кон посетителите. Ги наброев многу поставки во претходниот период и мислам дека како завод и музеј стоиме на располагање да еве и вие немате посетено, да посетите се што немате досега посетено и ова дека ни биде една оскочна даска во која Радио Пела би се вклучила и би се внесла во сите наши проекти, сите наши музејски поставки. Јас се надевам дека ќе имаме во догледно време соработка со која не само преку вакви настани што се случуваат ретки, меѓутоа да бидат редовни и ние како завод и музеј да видиме редовни посетители на Радио Пела, со што би се доближале до граѓаните. Претежно нас ни представува чест група на ученици од било кои основни или средни училишта да не посети во било кој период. Настојуваме како завод и музеј да бидеме отворени до крајни можни граници. Имаме интерес, меѓутоа тој интерес не е задоволувачки и се надевам дека еве почнувајќи од денеска, одавде, од овој момент, од овој медиум ќе почнеме да се отвораме и не само ние, него и посетителите по репрезентативно, по револуционерно да влеза во нашите музеи. Имаме што да прикажеме, значи богато е нашето културно наследство во овој регион Прилеп и Прилепско, затоа да имаме чест и задоволство ќе ни представува ако ние почнеме, поттикнеме, еве од денеска поттикнуваме по поголема реализација, поголема посетеност на музеите. Јас ќе се навратам сега мала само дигресија на цената. Значи цената за нашите ученици е символична. 20 денари мислам дека е сума која може секој да ја оздвои, меѓутоа не сме ние институција што се финансира сама. Мораме да најдеме некаков начин да го доближиме граѓаните и учениците до нашиот музеј. Символичноста на цената сама по себе го потврдува дека сме отворени за комуникација и отворени за посета. Последното прашање ќе биде посветено на манастирот Трескавец, комплексот Трескавец. Вие доаѓате од таму, денеска бевте во посета. Таму многу е направено, но за жал основното што требало да се направи се уште го нема. Станува збор за системот за вода кој што треба да профункционира и на таков начин да се обезбеди луѓе кои што сакаат да го посетуваат и манастирот и конаците, тоа да биде на еден убав и репрезентативен начин. Докаде е со таа работа? Пошто посебно честит останам представувачи како нов раководител, да го посетам манастирот Трескавец, да видам докаде се нашите активности како завод и музеј и како се активностите кои течат од други институции. Видов дека и добив сознание дека во овој период од последните 5-6 години вложено е многу во манастирскиот комплекс, меѓутоа вложено најмногу е во конаците. Конаците се репрезентативни, меѓутоа се уште неупотребени. Ние како завод и музеј, црковните објекти, како што се трпезаријата, црквата, камбанаријата, се преземени конзерваторски услови, меѓутоа од привремен карактер, затоа што ние бараме да ги заштитиме. Видов дека има проблем, тие проблеми
мора вод да ги решаваме, значи не можеме сега ние имаме многу вложено, меѓутоа се што да вложиме е се уште малце. Значи ние средствата од Министерството за култура во висина од околу 2,5 милиони денари во последните 5-6 години се вложени во конаците. И сега конаците немаат никаква функција. За да конаците се пуштат во функција и достапни за нашите граѓани во Прилеп, рековме дека Манастирот Трескавец е култно и репрезентативно место за нас прилепчаните. Значи го врзуваме за душа, за срце, за се. Сни го посетувале и за време на празници и вон празнични активности. Проблемот е што конаците не можат да се пуштат, е што немаме изградено се уште водовод и пречистителна станица. Добив сознание дека средствата за водовод и канализација и пречистителна станица се обезбедени преку министерствата, преку владата, од програмата ТАФ, се околу 100.000 евра и се чека само на некоја дозвола на градба од општината. Значи ние како завод и музеј ги имаме издадено мислењата дека може да се отпочне со градба, дека на тој локалитет има некакви наши активности со кои нашиот завод и музеј може да врши надзор, дури се гради. Што се случува со средствата? До кај е со средствата? Зошто водоводот не е изграден? Се уште немам таква јасна слика. Меѓутоа, сепак водоводот и пречистителната станица е под ингеренција на локалната самоуправа. Така да средствата од Министерството се реализирани, меѓутоа не ставени во функција. Значи следно е тоа што треба да се направи. Јас се надевам дека локалната самоуправа ќе излезе во пресвет, ќе ја даде потребната дозвола за од почеток на градба на водовод, затоа што велам средствата се тука, средствата се за тоа наменети и мислам дека е крајно време и редно е да се искористат. Дали сте контактирале со локалната самоуправа? До сега со локалната самоуправа немаме контактирано така, меѓутоа нашите работи и мислењата ги имаме доставено дека може да се отпочне со било каква градба со наша надлежност. Јасно. Јас ви благодарам за гостувањето. Ние како медиум ќе ги проследиме сите активности кои што се поврзани со Европските денови на културно наследство. Не се сомневам дека ќе бидете многу посетени, затоа што сите настани ви се многу интересни, бидејќи се интерактивни. И вашето следно гостување, исто така се надевам дека ќе биде поврзано со Трескавец и дека тој проблем за скоро ќе биде решен. Се надевам и јас, и благодарам на посетата и мислам дека е основна цел треба да не биде на сите прилепчани, водоводот да се изгради и конаците да се пуштат во употреба. Мислам дека побитно и поважно тоа нема. Благодарам. Благодарам и на вас на поканата.